Влатко, редовен учесник во Злеговската сурова, да ни кажете нешто повеќе за кој е го годинава кум. Ние като кумство, наша традиција да организираме ручокот на организацијата, да има вечера со се што можеме да го успееме да направиме, да е побогата, поуспешна и берекетна. Така, суровата завршува негде околу 18 часот, тогаш се се дели. Да, преку 5 до 6, тоа е 17, 18 часот. Така, и главна цел е да не се открие невестата до тогаш. Главна цел ни е да зачуваме невестата, да не откриеме, ако откријат невестата, традицијата завршува. Тука ќе, таа традиција трае многу долго. Не знаеме ни колку долго трае. Вика през турско, не знаеме точно. До сега не е откриена, ќе се бориме и сега да не откриеме. Околу 200 маски има ли годинава? Па, оваа година околу 75 маски. Помалку се? Да. Секој на свој начин. Да, секој на свој начин. А најглавната маска ни е невестата. Потом младоженец. Мечката, мечкаро. Белаци. Белаците што ја браниме и тоа е. Добро, еве една празнична честитка до сите граѓани и да ве оставиме да си уживате во празникот. А на сите граѓани посакуваме нека ни е берекетна годината, со многу берекет. Ги покануваме на вечерата после 17 часот да повелат. Многу ќе ни биде мило да биде паричката да се падне за новиот кум, да му прославиме на него, да му е со берекет, со полно успеси. Спомнавте трапезата, сурова без пача не бива, велат. Без пача, без баница со црева. Без баница, жешка ракија, со црева. Шо? Нека ви за многу години уште еднаш, еве, ќе ѕирнеме малку во трап. Нека е берекетна и да славиме уште многу години. За многу години на сите ѕвегорци. Фала. И се множат. Венце, кажи нешто за крај. Што да му кажам? Што и да кажа, ќе греши.